Премиерот Христијан Мицковски следната недела очекува големо намалување на цените на горивата, откако два пати по ред берзанските цени паѓаат. Во овој период ќе се разгледува и можноста за владина интервенција преку акцизите и ДДВ. Да, знаете дека на две недели се анализираат акцизите. Сега завршува онаа втора половина од месецот и веќе во понеделник ќе направиме просек практично за втората половина од месецот. И врз основа на тие параметри ќе се делува на цената на нафтените деривати. Добро е што два дена по ред паѓа цената. Денеска се стабилизира некаде околу 85, 86 долара за барел, така што веќе следната недела очекувам поголемо намалување на цената на дизелот и на бензините. Но она кое што е важно, а тоа е дека ова е берзански производ, сите ние државите купуваме од исто место, а ние како држава имаме убедливо најниска цена на дизел горивото и на безоловниот бензин во регионот, па и во Европа, би рекол.